Добро вечер, драги гледачи на регионалната О2 телевизија. Се наоѓаме во спортската сала Владо Попески и во исчекување сме на финалниот меч помеѓу екипите на АСП ПАК и Бел Мерцедес. Штотогу ќе ги представиме играчите од двата клуба. Нашиот водител Жанко Голабовски. По изведувањето на химната, во очекување сме во секој момент да започне дуелот помеѓу АСП ПАК и Бел Мерцедес. Суди на мечот, Ацо Мацески и Душко Джеровски.
екипата на АСП пак го има почетниот удар, екипата е во Георгиевски. Се надеваме на еден фер и коректен надпревар со многу шанси и многу голови. Иницијативата сепак ја презема екипата на Бел Мерцедес. Прва, тие тргнуваат први во напад. Левески. Топката е во Глигоров, но тука привземен беше Ромео Кочовски. Една чиста ситуација од левата страна, ќе видиме само аут за екипата на Бел Мерцедес. Арсовски и Левоски проигруваат. Арсовски, но сигурен во одбраната Миша Георгиевски. Топката останува во екипата на АСП пак. Левески и Арсовски. Арсовски и Глигоров проигруваат. Ке гледаме еден тактички добар надпревар. Иван Крстевски со топката. Но пресекува таму Дејан Милошевски. Валентин Кочовски. Арсовски и Глигоров проигруваат. Топката останува на половината на фудбалерите на Бел Мерцедес. Ја превзема Левески. Проигрува со Арсовски. Иван Крстевски. Глигоров. Добра топка, но голманот излегува од екипата на АСП пак. И проигрува со рака во недозволениот простор. Ке изведат слободен удар екипата на Бел Мерцедес. Негодуваат таму играчите на Бел Мерцедес. Во игра влегува Дарко Симјановски на местото од Валентин Кочовски. На слободниот удар се местат Глигоров и Левески. Сепак Глигоров и добар таму Крстевски, но сигурен Мирселовски. Мише Георгиевски. Проигрува со Симјановски, Дарко, Кочевски, но пресекува таму Джо Арсовски. Екипата е во Бел Мерцедес. Ја поседува сега моментално топката и има мала иницијатива на овој надпревар. Арсовски. Проигрува со Левески. Зоран Левески. До Крстевски. Арсовски со Левески. Левески. Прекрасен удар, но Милошовски тука го замени голманот Мирселовски и ја одбрана оваа топка. Изведат аут играчите на Бел Мерцедес. Крстевски. Крстевски проигрува со Глигоров. Арсовски со топката. Арсовски од левата страна еден удар, но тоа завршува покрај голманот Мирселовски. Само гол аут за екипата на АСП пак. Топката е во Милашовски, проигрува со Миша Георгиевски. Георгиевски од десната страна. Но пресекува Левески. Глигоров со топката.
Джо Арсовски повторно со Глигоров проигрува од десната страна Глигоров, но овој удар ќе заврши во корнерот. Сигурен на голот Раиф Мирселовски. Глигоров со топката. Локираше таму Милошовски, се враќаме на половината на играчите на Бел Мерцедес. Крстески со топката. Проигрува со Арсовски. Арсовски ја влечи оваа игра моментално за играчите од Бел Мерцедес. Проигрува таму со Крстески, се враќа и Глигоровски. Крстески пробува сам, но спречен е од противничкиот играч Дарко Симјановски. Арсовски. Кон Левески. Глигоров. Глигоров се будува таму, но веќе со двајца играчи покрај него. Имам тука мал контакт. И имаме слободен удар за Бел Мерцедес. Левески. Левески, но само напразно, не се разбра со Глигоров и аут за екипата на АСП ПАК. Милошовски со топката. Проигрува со Мише Георгиевски од десната страна. Еден удар, но неговиот соиграч Симјановски ја допрела топка. Останува топката за Бел Мерцедес. Крстески. Се враќа таму Дарко Симјановски да стигне, но греши голманот на АСП ПАК, Радо Мисеровски, и само корна. Глигоров. Глигоров, но само аут, сигурен на голот Раиф Мирселовски. Пресекува таму Дарко Симјановски, имаме на полу контра, собиде сам Симјановски и гол! Ромео Кочовски одлично проигран и погодува. Дарко Симјановски прекрасно го најде својот соиграч Кочовски. 1:0 за екипата на АСП ПАК. Во теке 8-та минута. АСП ПАК поведува. Има контролата на играта играчите на Бел Мерцедес, но АСП ПАК искористија една полу контра. Се уда повторно Кочовски, одличен, но немаше снага да го издржи овај дуел. Левески со топката. Джо Арсовски проигрува со Левески. Глигоров на средината. Но пресекуваат таму играчите на АСП ПАК. Милошовски дијан со топката. Се враќа Милошовски, проигрува со Ромео Кочовски, Мише Георгиевски со топката. Една измена ќе видиме, драги гледачи. Ромео Кочовски го напушта теренот, на негово место ќе влезе Кристијан Петковски. Во екипата на АСП ПАК. Аутот ќе го изведе Глигоров за екипата на Бел Мерцедес. Ненад Петровски легува во игра. На местото од Зоран Левески. Крстески со топката. Петровски. Комбинираат играчите на Бел Мерцедес. Топката се враќа кон голманот и од почеток почнува Глигоров. Сепак Арсовски. Петровски проигрува со Крстески. Но тука пресекува Мише Георгиевски на средината на теренот. Се обиде сам Георгиевски, но излезе од теренот аут за Бел Мерцедес. Арсовски со топката. Арсовски сам на сам дуел со Мише Георгиевски се обидува, но тоа беше непрецизен шут. Топка за голманот на АСП ПАК. Милошовски. Но пресекува
Арсовски проигрува со Глигоров и повторно топката се враќа во нозете на играчите на Бел Мерцедес. Мише Георгиевски пресеше само за аут. Глигоров на аут. Имаме мала пауза поради проблеми со семафорот, но тоа брзо ќе го реши организацијскиот дел. Ќе продолжиме со игра. Аут за Бел Мерцедес. Продолжува овој надпревар, драги гледачи, ако имаме проблеми со семафорот, но екипата на Бел Мерцедес останува во игра. Глигоров со топката. Арсовски. Ненад Петровски до Глигоров. Комбинираат играчите на Бел Мерцедес на нивната половина. И еден удар на Иван Крстески, но тоа беше над голот. Милошовски со топката. Аут. Повторно за екипата на Бел Мерцедес. Глигоров.
Арсовски. Но сигурен тука во одбраната Валентин Кочовски. Валентин Кочовски, но одличен на голот голманот Тико Удовалијев. Корна, Мише Георгиевски. И статива, прекрасен удар на Мише Георгиевски. Добие на повратна топка од корнер. Стативата сојузник на екипата на Бел Мерцедес. Продолжува над преварот. Крстески. Глигоров. Ваут ја изби топката Георгиевски. Глигоров. До Петровски. Арсовски. Петровски се ослободува, но непрецизен. Сигурен на голот Раиф Мирселовски. Крстески. Крстески со топката. Глигоров. Глигоров се ослободува од Георгиевски. И еден спрема еден! Одлично! Додавање до Крстески. И Иван Крстески го изненачува резултатот на еден спрема еден. Центарно трнуваат повторно играчите на СП пак. Само аут. Симјановски. Осигурен тука Крстески во тој дуел. Топката останува на половината од екипата на СП пак. Ки изведе аут. Милошовски. Гоце Марковски во игра на местото. Мише Георгиевски. Милошовски. Гоце Марковски. Проигрува со Милошовски на неговата половина. Дарко Симјановски. Валентин Кочовски од левата страна. Но сигурен на голот. Ико Удовалијев. Арсовски. Проигрува со Петковски. Арсовски. Крстески со топката. Својата половина комбинираат играчите на Бел Мерцедес. Глигоров таму се ослободува, но спречен од Дејан Милошовски со топката. Сигурен Милошовски. Кон Гоце Марковски. Греши Гоце Марковски. Сакаше да го проигра на својот соиграч Валентин Кочовски, но топката излегува во аут. Избива од неговата половина Петковски, но ќе видиме две измени, драги гледачи. На местото Дарко Симјановски во игра Ромео Кочовски. Ја прима топката Кочовски од десната страна, но голманот го спречува во неговата намера и после тоа Кочовски направи фаул. Арсовски комбинира, но Милошовски тука сигурен во одбраната. Милошовски се уште. Гоце Марковски. И одличен удар на Валентин Кочовски. И два спрема еден Милошовски, но сепак топката само покрај голот. Одличен удар беше тоа на Милошовски, но топката покрај голот. Крстески со топката. Се игра брзо, драги гледачи. Гледаме одличен фудбал. Глигоров на аут. Крстески комбинираат со Арсовски. И излегува таму Мирселовски.
Арсовски. Крстевски, но сигурен на голот. Најасме пак Раев Мирсадовски. Од десната страна се обиде таму Кочовски, но во еден мал дуел сепак топката е за Бел Мерцедес. Арсовски. Крстевски. Крстевски. Глигоров. Имаше тука мал контакт и слободен удар за екипата на Бел Мерцедес. Глигоров со топката. Со обиде на шут Глигоров, но сигурен е тука Мирсадовски, Госе Марковски. Топка кон Ромео Кочовски. Удвоен е Ромео Кочовски, но сепак топката останува во фудбалерите на СП, пак Милошовски со топката. Ромео Кочовски. Одлично кон Валентин, но фаулира сега Валентин Кочовски. Сигурен на голот беше Ико Удавалиев и беше фаулиран. Оливер Јовановски со топката. Јовановски. Глигоров. Глигоров се обидува таму со слободен својот чувар Глигоров и прекрасен удар. Прекрасен удар Глигоров 2:1. Со слободен од Ромео Кочовски Бел Мерцедес, драги гледачи, поведува со 2:1. Госе Марковски. Марковски. Кочовски. Проигрува со Ромео Кочовски, но сепак Ико Удовалиев сигурен на голот. Јовановски. Левески во игра. Арсовски. Исфорсиран таму Левески и фаулиран. Го удвоија двајца фудбалери на екипата на АСП пак. Нико Пластиниковски и фаулот ќе го изведи Игор Крстевски. Уште 6 минути од првото полувреме, драги гледачи. Резултатот е 1:2 за екипата на Бел Мерцедес. Арсовски. Џо Арсовски, прекрасен удар, но Раев Мирсадовски на голот сигурен. Арсовски се обидува. Од левиот агол изведе Јовановски, додаде топка до Арсовски и ќе видиме тајм-аут за екипата на АСП пак.
Се враќаме, драги гледачи, на преносот на регионалната О2 телевизија на турнирот во мал фудбал Девчани 2016 година. Со топката фудбалерите на АСП пак. Кочовски. Комбинира со Георгиевски. Кочовски. Топката е во Ромео Кочовски, но сам аут. Блокираше таму Левески, Пластениковски, Кочовски. Сепак сече тука еден од играчите од Бедмецес, Левески во полуконтра се обидува Левески, но овај шут го блокира Мише Георгиевски. Крстески со топката. Иван Крстески, еден на еден со Симјановски. Проба се ослободува, проигрува од левата страна. Топката е сепак назад до Арсовски. Аут, греши голманот на екипата на Бел Мерцедес. Симјановски со топката. Враќа како Миша Георгиевски. Симјановски. Кочовски. Топката е во Зоран Левески и во Бел Мерцедес. Една измена во екипата на Бел Мерцедес. Ненад Петровски во игра на местото на Иван Крстески. Оливер Ивановски. Левески. Глигоров е во игра на местото од Арсовски. Комбинираат играчите на Бел Мерцедес. Имаме тука мал контакт, мал фаул. Ке видиме за Левески. Глигоров. Оливер Ивановски. Притискаат таму играчите на АСП пак. Топката е во Ромео Кочовски. Глигоров во одбраната. Обкружен Глигоров. Проигрува со Оливер Ивановски. Мал пресинг има тука од играчите на АСП пак и ќе изведат аут. Мише Георгиевски. Игор Пластениски. Мише Георгиевски. Оливер Ивановски ја земава топка, дуплиране и добива фаул. Незадоволни од судиските одлуки играчите на АСП пак. Играта продолжува. Глигоров. Глигоров, но сигурен на голот во една полу контра. Излезе Глигоров, но сигурен на голот е Раиф Бриселовски. Глигоров. Се обидува да проигра со Левески, но Миша Георгиевски ја прочита неговата намера и топката е во корнер. Глигоров на корнер. Бриселовски сигурен, ја прочита намерата. Игор Пластениковски. Враќа кон Миша Георгиевски.
екипата на АСП пак е со топката, комбинираат, останува уште 23 секунди од овај надпревар. Мише Георгиевски, но брани голманот Симјановски. Симјановски еден на еден фаулиран од Зоран Левески. Уште 10 секунди ќе изведат играчите на АСП пак. Но греши Симјановски. Топката е во аут. И завршува, драги гледачи, првиот дел на овој надпревар. По кратката пауза се враќаме на надпреварот АСП пак Бел Мерцедес во садата Вевчани. Драги гледачи, се враќаме во спортската сала Владо Попески во Вевчани. Во исчекување сме на почеток на вториот дел. Со топката започнуваат играчите на Бел Мерцедес. Левески. Милошовски со топката. Проигра со Мише Георгиевски. Мише Георгиевски. Прекрасен удар, но сигурен на голот и го удавалијев. Ова топка оди во корнер. Прекрасен удар на Георгиевски. Корна за екипата на АСП пак. Милошовски. Георгиевски. Дејан Милошовски. Симјановски. Проигра таму со Кочевски, но е прозрена на намерата играчите на Бел Мерцедес. Со топката е Левески. Глигоров. Арсовски. Крстевски. Иван Крстевски с топката. Проигрува с Арсовски. Глигоров. Сам аут за Бел Мерцедес. Арсовски проигрува со Левески. Глигоров. Пресекува таму Симјановски, таа топка е избиена во полето на екипата на АСП пак. Кочевски с топката. Валентин Кочевски се затвори лево во аголот и сепак топката е за играчите на Бел Мерцедес. Се обидуваат со пресинг да стигнат до втор гол играчите на АСП пак. Милошовски со топката. Кочевски. Кочевски. Кочевски, но Иван Крстевски излезе и ја пресече оваа топка да не оди во голот. И само аут за екипата на АСП пак. Удар на Валентин Кочевски, но одбрана тука, Арсовски фаулиран. Глигоров. Крстевски. Арсовски. Една топка таму ја крена за Иван Крстевски, Зоран Левески, но не беше прецизен Крстевски во ударот. Топка за АСП пак, Георгиевски. Мирцеловски. Милошовски. Греши Милошовски, сакаше да го проигра Георгиевски, но аут за Бел Мерцедес.
Глигоровски. Но Милошовски ја прочитава топка. Милошовски. Издржа дуелот Милошовски со Зоран Левески и Кочевски. Брани голманот на екипата на Белмецедес. Кочевски повторно стигнува. Удвоен е таму Кочевски и фаулиран. Фаулира Дејан Симјано, Дарко Симјановски. Грешат фудбалерите на Белмерцедес. Георгиевски стопката од аут. Мирцеловски. Дарко Симјановски. Против Арсовски. И сепак имаше мал контакт тука. Фаулира еден од играчите на Белмерцедес. Фаул за екипата на АСП пак. Милошовски стопката. Георгиевски. Блокиран. Само аут за екипата на АСП пак. Во второто полувреме играчите на АСП пак ја преведува иницијативата на нивна страна. Комбинираат и се обидуваат да го постигнат вториот гол во овој надпревар. Кој се надеваме ќе биде и уште понеизвесен. Милошовски. Стигна таму Арсовски, Иван Крстевски стопката. Глигоровски. Аут за екипата на Белмерцедес, Глигоров со топката. Арсовски. Една полу контра тука фати Симјановски, Дарко Самно, блокиран е овај удар од страна на Иван Крстевски. Топката е во аут. Дејан Милошовски. Георгиевски. Симјановски фаулиран. Глигоров го фаулира Симјановски. Милошовски. Се обиде Милошовски да пласира, но сигурен на голот на Белмерцедес и Удовалиев. Арсовски со топката. Притискаа таму играчите на АСП пак. Левески. Се заграде Георгиевски, топката е во голмано на АСП пак. Дарко Симјановски. Само аут. Георгиевски. Изблокиран Георгиевски. Две измени ќе видиме во екипата на и на Белмерцедес и на АСП пак. Аут. Кон Георгиевски топката. Далеко е ова. Милошовски со топката. Проигрува со Георгиевски. На центарот. Сигурни во овие додавања Георгиевски и Милошовски. Ромео Кочовски само што влезе во игра, но направи грешка и топката е во аут за екипата на Белмерцедес. Георгиевски. Дејан Милошовски. Валентин Кочовски. Ромео Кочовски. Греши Милошовски таму. Иван Крстевски сам. Се обиде во еден на еден. Греши и Крстевски. Топката е Кочовски. Арсовски. Мише Георгиевски ја оствојува топка. Ке проба сам на сам со. И брани голманот на Белмерцедес и Кудовалиев. Кај корнер знаменцето се мести Ромео Кочовски. Изблокиран ударот на Милошовски. Кој изблокира Ненад Петровски.
продолжува иницијативата на овој натпревар на играчите на АСП Пак. Имаат резултат играчите на Бел Мерцедес, но некако во второто полувреме како да се затворија и да чекаат што побрзо да помине времето. Глигоров со топката. Петровски и Глигоров комбинираат таму. Кочовски. Кочовски, но има тука букет од играчи. Скоро сите играчи од екипата на Бел Мерцедес беа во блок ударот. Аут за екипата на АСП Пак. Милошовски. Една висока топка кон Георгиевски. Ја прима Георгиевски. Ја префрли на другата нога Георгиевски, но овај удар беше за малку непрецизен и помина покрај стативата на голманот Икудо Валиев. Ау, за екипата на Бел Мерцедес. Греши таму голманот, но сепак оваа топка него казни голманот Мирселовски. Глигоров. Пресече таму Миша Георгиевски. Но само аут. Иван Крстевски. Го изблокира Миша Георгиевски. Се обидува Георгиевски, но ова беше млак удар. Глигоров. Петровски. Иван Крстевски. Глигоров. Глигоров, но имаме тука на средината од теренот. Фаулира Игор Пластиновски. Фаулиран беше Ненад Петровски на средината на теренот. Се лутат играчите на АСП Пак. Но судиската одлука е последна. Арсовски. Арсовски се ослободи од својот чувар, но овој удар беше непрецизен. Топка за голманот Раев Мирселовски. Марковски. Ромео Кочовски, но му даде малку фор на оваа топка и таа излегува во аут. Траги гледачи, уште 13 минути остануваат од овој надпревар. Се надеваме на уште некој гол. Иван Крстевски се обиде таму, но Ненад Петровски, но неуспешен беше ударот. Мирселовски со топката. Ромео Кочовски се обидува, но непрецизен беше тој удар. Излегува Ненад Петровски во екипата на Бел Мерцедес, на негово место Оливер Јовановски. Арсовски и Глигоров комбинираат, му се приклучува и Иван Крстевски.
притискаат играчите на АСП, пак и во аутеа избива и голманот на Бел Мерцедес. Ромео Кочовски со топката. Гоце Марковски. Гоце Марковски. Пластениковски. Комбинираат на средината играчите на АСП пак. Симјановски. Милошовски. Во игра на местото од Гоце Марковски. Пластениковски гор. Милошовски. Дарко Симјановски. Милошовски. Ново му бега таа топка. Сепак Милошовски. Игор Пластениковски. Топката е во играчите на Бел Мерцедес. Милошовски проигрува таму со Пластениковски, но прозвана е намерата на играчите на АСП пак. Се игра пресинг на половината на Бел Мерцедес. Комбинира Милошовски. Ромео Кочовски. Арсовски со топката, но Пластениковски одличен удар од страна, но тоа поминува само покрај стативата. Милошовски. Симјановски со топката. Не видовме во второто полувреме ништо посериозно, некоја шанса за гол, иако топката контролираат играчите на АСП пак, но тоа веројатно не е доволно за да го издрамат резултатот. Кочовски со топката. Комбинираат со Симјановски, избива Глигоровски. На местото од Игор Пластениковски во игра Мише Георгиевски. Мише Георгиевски. Се ослободи од неговиот чувар Мише Георгиевски, но топката е само во гол аут. Арсовски избрива кон Глигоровски. Глигоров аут. Арсовски. Кочовски. Одлична прилика имаше фудбалерот на АСП пак Ромео Кочовски. И повтор пат на обрани голманот Икудо Алиев. Крстевски со топката. Арсовски. Пресекува Георгиевски. И фаул тука. Дали ќе
дали ќе има исклучување, драги гледачи, се лутат играчите на АЕС, пак. Со топката е Ромео Кочовски. Ќе го изведе овој слободен удар. Подавање до Милошев, до Мише Георгиевски, нова топка завршува над голот. Левески во игра. Милошевски. Георгиевски. Повторна топката во Георгиевски. Се обидува од скоро од центарот Георгиевски, но ова е топка завршува во аутот. Дејан Милошевски. Аут. Кочевски во игра на местото Ромео Кочевски. Кочевски со топката. Се обидува таму, но сепак аут за екипата на АЕС Пепак. Кочевски. Премногу долго ја држи во неговите нозе Кочовски топката. Милошовски, Миша Георгиевски. Кочовски Валентин, фаулиран. Или сепак само аут. Георгиевски ја примава топка, но ударот го изблокира Арсовски, ќе видиме само корнер. Тајм-аут за екипата на АЕС Пепак. Инаку, овој турнир не би бил тоа што е од организацијски дел, за него се покружија Иван Коруновски, Анđелко Кошевски, Бобан Шутиновски, Методија Коруновски и Јацо Мреношки. Аутот го изведе екипата на АЕС Пепак. Одличен удар на Миша Георгиевски, која превзема улогата на голман играч. Во овој надпревар останува уште нецели 4 минути. Кочовски Ромео стопката. И прекрасен гол! Една одбиена топка, налета Дејан Милошевски. И се го изравнува резултатот на 2:2. Се обиде Кочовски. Од центарот тргнуваат
играчите на Бел Мерцедес. Како и во првиот надпревар, овај резултат е пак 2:2. Арсовски. Комбинираат фудбалерите на АСП пак. Мише Георгиевски избива топка. Арсовски. Иван Карстески. Прогрива со Глигоров. Фаулира тука Георгиевски. Покрај аут линијата од десната страна. Левески со топката. Аут за екипата на Бел Мерцедес. Крстески со топката, враќа кон Арсовски. Левески. Иван Крстески. Глигоров. Се ослободува од Георгиевски, но топката во аут ја избива Дарко Симјановски. Левески на аут линијата. Арсовски. Иван Крстески. Легуваме во последната минута од овај надпревар. Доколку надпреварот заврши со резултатот 2:2, ќе гледаме пенали, како и во првиот меч што се играше за трето место, каде што екипата на Климент Колевски беше поуспешна од Евро стил на пеналите и го освои третото место на овај турнир. Избива таму Миселовски. Топката е во играчите на Бел Мерцедес. Мише Георгиевски, но само аут. И завршува, драги гледачи, овај надпревар со идентични 2:2. Ќе ги проследиме пеналите, па да видиме кој ќе биде поуспешен и ќе го освои првото место на вториот турнир во мал фудбал Девчани 2016 година. По кратката пауза ќе ги проследиме пеналите. Пенал рулетот прв го започнува Зоран Левески од екипата на Бел Мерцедес и прецизен е Левески. За екипата на АСП пак Ромео Кочовски се мести. Прецизен Кочовски. 1:1. Джо Арсовски ќе го излезе, изведе вториот пенал за екипата на Бел Мерцедес. И над голот. Блага предност за екипата на АСП пак. Валентин Кочовски со топката.
Погодува Кочовски. Во едниот агол, лет на голманот Иво Удовалиев, а Кочовски во горниот дел беше прецизен. Крстески Иван со топката. И прецизен е Крстески Иван. Резултатот е 2:2. Дејан Милошовски ќе го изведе третиот седмерец за екипата на СППАК. И прецизен е Милошовски Дејан. Глигоров. Прецизен е Глигоров. 3:3. Четвртата серија ќе заврши Дарко Симеоновски. Прецизен е Симеоновски. Резултатот е 4:3. Петровски Ненад ќе го изведе следниот удар од 7 метри за екипата на Бел Мерцедес. И промашува! Промашува Петровски, АСП ПАК е новиот победник на 2016 година во Вевчани на вториот турнир. Драги гледачи, уште кратко ќе останиме во салата во Вевчани. Само да ги определиме признанијата за најдобар стрелец и најдобар играч.